Бадниковата паричка ја донесе и најголемата парична добивка во семејството Димитровски на почетокот на годината. 22-годишниот Лазе Димитровски од Виница од завчера стана милионер. Добитник е на јануарската џекпот добивка на државната видеолотарија, играјќи на лотариските терминали во облажувалницата Моцарт. Со уплата од 500 денари, тој заработи 1 404 426 денари. Пари кои што се добредојдени и за него и за неговата фамилија. Иако најчесто уплаќал спортска, сепак среќата го чекала на игрите со апаратите. Уплаќам спортска, а поретко играм на апарати. Два пати, три пати неделно уплаќам спортска, иначе на апаратите поретко. Оваа година ми се падна на Бадник паричката и можеби тоа носи среќа. Лазе вчера во Скопје и официјално го подигна чекот со милионската добивка. Кои се плановите за трошење на парите? Сега, за сега немам ништо планови, па понатака ќе видиме што ќе направам. Лазе вети дека со игрите на среќа тука и ќе застане. Сега своите животни планови може да ги конкретизира со соодветен влог во капитал, со кој парите ќе му се множат. Инаку, добивките Џекпот, државна видеолотарија на Република Македонија, ги стартуваше на 1 јуни минатата година. Добивките се постигнуваат со учество на видеолотариските игри на среќа. Мини Џекпот пак добивките се во вредност од 5000 до 10.000 денари, додека најпосакуваната милионер Џекпот добивка е вредна од 1 200 000 до 1 800 000 денари. До сега под мотото „Играј за забава“ освоени се 27 милионер Џекпот добивки во вкупен износ од 39 231 613 денари. Покрај нив, освоени се и 3486 мини Џекпот добивки во вкупен износ од 26 147 120 денари.